Ще слушам 5-6 минути. Дозволи да завршам. Не, во ваша полза. Нема, јас ќе говорам на тоа и во твојот прилог на твоја полза, пак ќе коментирам. Тоа е право. Демократијата е да оствариш право да не загрозиш нечие туѓо право. Ако толку се алармантни состојбите, ако толку е критично, што не изгледа 100.000 граѓани на заедно со вас на барикадите, не соберат сите вардата не фрлат. Па граѓаните излегувале на локалните избори и победивме у Скопје. Кај победивте? Вие у сите општини. Вие вашата листа имаше 60.000, ние имавме 70.000. У сите општини победивте. Малци имаш измена на тези. Читай понатаму од книгите во библиотека. Да не ви се свија, супер, треба да слушам граѓаните како зборувате. Имаше обвинувања. Не се крием, добре да излезете во дел, да си ги кажете вашите мисли. Секој време. Имаше исто така обвинувања на ќе ви молчиме, затоа што сега можеме да кажеме. Јас бев учесник на протести 99 година кога ги лажиравте изборите. И демократски беше. Ама имаше 100.000 луѓе. Немаше 50 луѓе кои што сабале се потпишуваат, земаат 500 денари. Вчера имаше карање кои зема поише, зеле сендвичи во кола. Има невладени организации. Вие инсценирате. Сега ви пречи што моделот што го применувате 15 години за да ја држите оклопена и поробена Македонија, свесто да не може да се ослободи. Сега ви пречи моделот што вие што го, па да, свеста е поробена. Имавте прилика да ја промените свеста, не ја промените. Сега оставете ме ја да завршам, ја остави вас да завршите. Вас ви пречи што моделот некој ви го симнал и сега свистиот модел по кој што вие работите ви возвраќа. Па чекајте, каде е тука демократијата? Како сте вие демократи? Се сеќавате ли 2001 година кога народот влезе во собранието, нити полицијата дигна раце на него, нити па некој му го спореше правото да протестира. Немаше 50 души, имаше 50 тоа без разлика, бројките, ќе ве замолам. Господин Ракиш, бројките, само да завршам мислата ве молам. Значи, бројките сами на крајот ќе се верифицираат на избори. Се слагам. Народот е 15 години уморен да излегува на улици и ако сакате да знаете надворе минус 15 кога протестираат. Денеска е 0. Па денеска може за вас е 0, за некого е испод 0, затоа што стои надвор, без разлика на се, дозволете им на луѓето да протестираат и по некој пат обидете се ги слушнете. Кој им го брани да протестираат? Па вие им го забранувате. Не пред градска болница. Абе најди ми го членот Филип, Петровски, најди го членот по кој што се забранува. Ако ќе дојдете на власт, пошто брзо ќе дојдете, сменете го законот, пошто ние ќе протестираме тоа. Овој закон ако помине, јас ви кажам, овој закон ако помине мора да го укине наредната гарнитура, без разлика кој ќе дојде на власт. Затоа што основните демократски права ги покажи ми каде, извини, молим, покажи ми каде се забрави. Затоа вие сте пратеник, вие имате контроверзен закон во рацете. Прво фалсификат потпишувачи имавте. Излезе во јавноста дека потпишувате пратеници кои што не стојат позади законот. Вие фалсификувате и закони, вие фалсификувате све комплет и сега тука да влегуваме у детална расправа. Ја не сум пратеник. Зошто не помина пред 5-6 месеци истиот предлог? Зошто владата го одби тогаш повикувајќи се на токму на членот 21? Пред неколку месеци ви исплашија ли сега овие помасовни излегувања? Видете, како и сите ние, како и господинот Петровски и другар ми Филип, еволуираме. Веројатно владата еволуирала во своите сваќања, видела дека дегенерирате. Добро, сега има различни начини на комуникација, се вие користите нешто за што преска мене ме обвинувате. Не верувате, јас се слагам со така ли. Јас сум бил пратеник, колегата, и јас бев другар или господин Петровски, бев јас. Јас сум бил сведок кога одредени интерпелации биле подпишувани од колеги со кои што јас бев на пат. Мислам, тоа не може ни у Матрикс филмот. Меѓутоа, ајде. Дали е фалсификуван? Јас лично отворено кажам дека немам представа, меѓутоа во разговорите. Ако немате представа, пратеникот се произнесе на телевизија. Во разговорите што ги правевме, на истиот предлог на кој што госпоѓа Славица Станковска го предложи пред одредено време, се допишани и следните. Затоа што жената не беше тука, госпоѓа Славица беше